Единствен проблем со кој се соочува изградбата на инфраструктурните проекти е неспособноста на СДС. Големите инфраструктурни проекти се проекти каде секаде во светот се јавуваат одредени пречки во текот на градбата. Но напоменуваме дека решенијата за истите се решаваат со работа и не се предизвици заради кои треба се запре изградбата. Проектите од сферата на инфраструктурата почнати од владата на ВМРО-ДПМН се од витално значење на Република Македонија и не смеат да трпат застој или одложување. СЈО спроведува инквизиција во 21-виот век во Европа. Таргетот е само една политичка партија, таргетот се стотина души од ВМРО, побара одземање на 40-тина пасоши само на членови и симпатизери од ВМРО. Ваквиот монтиран брутален политички прогон не бил никогаш во македонската држава. Гревот на ВМРО-ДПМН не е криминал, туку затоа што останаа заедно со народот единствениот бедем за одбрана на државата.